Техничкиот премиер и претседател на Хрватската демократска заедница Андреј Пленковиќ изјави дека во тек се прелиминарни разговори со десничарското татковинско движење за формирање парламентарно мнозинство и рече дека тој ќе формира нова влада, а не опозицијата предводена од Социјалдемократската партија. Тој оцени дека Социјалдемократската партија е губитник на изборите, а нивниот кандидат за премиер, хрватскиот претседател Зоран Милановиќ, е прекршител на уставот.